За довршување на студиите по медицина, Ивана Стојановска во февруари заминува во Италија, земја која во моментов е во карантин поради пандемијата со коронавирусот. Таа вели дека животот таму застанал, односно дека не смеат да излегуваат од дома, а за секоја потреба надвор мора да ги известат надлежните. Добар ден, јас сум Ивана Стојановска, моментално се наоѓам во Лаквила, Италија, поточно Централна Италија, град блиску до Рим. Јас и тројца мои колеги сме дојдени тука за последниот семестар од нашите универзитетски студии да го изучиме тука. Но само што дојдовме, тоа беше кон крајот на февруари, не затекна целата оваа ситуација со COVID-19. За среќа сите сме добро. И се наоѓаме во регион кој што не е жариште на COVID-19, но сепак се придржуваме кон зададените правила од страна на владата. Како што е добро познато, цела држава е ставена под карантин. Конкретно за нашиот град, доколку сакаме да излеземе, дури до маркет, до продавница или до апотека, треба да пополниме онлайн формулар од страна на владата за оние да имаат увид. Ние, отприлика, еднаш во неделата само излегуваме од дома, доколку имаме неопходна потреба, тоа е да си набавиме намирници. Инаку, Италија е втората земја во светот по бројот на заболени лица од COVID-19, веднаш по Соединетите Американски Држави.